Почитуван претседател на владата Ковачевски, почитуван директор на НЕР Реџепи, почитувани претставници на медиумите, инженери, претставници на изведувачите и надзорниот орган. Гасоводната мрежа е потреба, неопходност и уште една алтернативна инфраструктура и енергенс за граѓаните и компаниите. Затоа превземаме решителни мерки и сега повеќе од било кога е потребно да ја довршиме изградбата на гасоводната мрежа низ целата држава со цел добивање на поевтин алтернативен енергенс. Драго ми е што денеска во Кавадарци го финишираме проектот со заварување на последната цевка на магистралниот гасовод Неготино, Кавадарци, Битола, со што оваа делница е комплетно завршена. Вредноста на овој проект, кој го поврзува централниот дел од државата со Пелагонискиот регион, изнесува 36 милиони евра и претставува еден од најзначајните капитални проекти во нашата држава кој денес го затвораме. Оваа енергетска криза сите не натера побрзо да транзитираме кон други извори на енергија. Веруваме дека со изградбата на гасоводот во државата значително ќе влијаеме врз намалување на трошоците на граѓаните и компаниите. Во соработка со националните енергетски ресурси интензивно работиме на довршување на кракот Скопје, Тетово, Гостивар и очекувам следната година и оваа делница да биде завршена. Во Министерството за транспорт и врски веќе одржавме неколку јавни расправи и во однос на трасата на интерконекторот со кој ќе се поврземе со Република Грција. Би сакал да потенцирам дека во текот на наредните десетина дена веќе постапката ќе оди на седница на влада, каде што ќе биде одобрен инфраструктурниот проект и за оваа делница за интерконекторот со Грција. Во исто време се работи на проектирање на делниците Гостивар Кичево, Кичево Охрид, како и делницата Свети Николе Велес. Почитувани присутни, гасификацијата е капитален проект од суштинско значење на државата. За следната година во буџетот на Министерството за транспорт и врски предвидуваме 105 милиони денари за овие проекти. Се залагаме гасот да го донесеме поблиску до индустријата, до граѓаните и да ги искористиме предностите што ги нуди овој енергенс во однос на цената во споредба со електричната енергија. Бенефитот од гасификацијата на државата ќе биде огромен за сите, како од аспект на заштеда на финансиски средства, така и на заштита на животната средина, особено во време кога водиме силна борба против аерозагадувањето. Министерството за транспорт и врски активно работи во реализација на капиталните проекти кои ќе донесат подобрување на животниот стандард на граѓаните, како и за развој на националната економија. Благодарам.